Шестмина кандидати за позицијата директор на Центарот за развој на Источно-Планскиот регион денес ги вкрстија копијата во битката за добивање на оваа престижна позиција. Кој тоа ќе седне во фотелијата на досегашната многу успешна раководителка Драгица Здравева, која заминува во пензија, ќе се дознае на следната седница на Советот на Источно-Планскиот регион, која ќе се одржи на 26 овој месец. 11 градоначалници од регионов ќе направат потесна селекција и ќе го кажат последниот збор за тоа кој од шестмината потврдени кандидати на интервју ќе го превземе кормилото на фондацијата, која му во многу сегменти допринесе и ќе продолжи да допринесува за подобрување на квалитетот на животот на повеќе од 160.000 жители. Според информациите на Емнет, денес проведеното интервју пласирало богати бекграунди и позиции, како и податоци за успешни кариери на високоакадемски наобразби и лични искуства во справувањето со модернистичкиот начин за привлекување на капитални средства, доделени на име на проекти од европските фондови. Меѓу еден од кандидатите со побогата биографија се споменува името на Александар Николов. За избор на денешните лични презентации ќе одлучуваат Советот на Источнопланските региони, како и пристигнатите интерни препораки за најдобар избор на носител на оваа функција. Според информациите на Емнет, нема партиска поделеност на кандидатите апликанти и тој сегмент воопшто нема да биде земен во предвид. Европските правила на игра се да се избере најдобриот кандидат и со тоа ќе се покаже високата совесност при имплементација на критериумите кои ќе гарантираат квалитет при извршувањето на оваа функција.